Клинтонова е ТВ журналот на Гласот на Америка на македонски јазик Newsflash. Јас сум Лилица Китановска. Меѓународната заедница жестоко реагира на осудата на Aung San Suu Kyi, опозицијскиот лидер на Бурма. Ова во светот привлекува најмногу внимание и со тоа го започнуваме блокот вести за денеска. Армиските владетели на Бурма наредија на продемократскиот лидер Aung San Suu Kyi да биде уште 18 месеци во куќен притвор заради прекршување на внатрешен безбедносен закон. Потегот ќе спречи 64 годишната раководителка на бурмиската опозиција да учествува во изборите следната година доколку ја ислужи целата казна. Лауреатот на Нобелова награда веќе мина 14 од последниве 20 години затворена, од што најголем дел во куќен притвор. Реакциите по пресудата се гласни. Американската државна секретарка Хилари Клинтон ја повика бурмиската влада да ја ослободи. Шведското председателство на Европската унија вети на тамошни санкции против бурмискиот армиски режим. Британскиот премиер кажа дека е затечен и лут и ги повика Обединетите нации да постават светско ембарго на продажбата на оружје за бурмиската влада. Од другите вести, американската државна секретарка Хилари Клинтон е во проблематичен регион на Демократска република Конго и ќе им се обрати на жени кои биле жртви на сексуално насилство. Клинтон отпатува за Гома, главниот град на провинцијата Северна Киву, со авион на Обединетите нации. Таму ќе се сретне со силувани жртви во камп во кој се сместени 18.000 конголки. Во извештај на Обединетите нации се посочува дека има најмалку 200.000 случаи на силувани жени во регионот од 1996 кога почнаа престрелките меѓу армијата и бунтовничките групи за минералните богатства на земјата. Меѓу бунтовниците има и сили на Хуту кои оперираат од крајот на геноцидот во соседна Руанда. За време на говор пред студенти во Киншаса, Клинтон го нарече насилството во Киву како едно од најголемите злосторства на човештвото. Таа ги повика студентите да го окренат гласот против сексуално насилство и корупција во Конго. Кинеските државни медиуми јавија дека при голем одрон на земјиштето предизвикано од тајфунот Морокот биле збришани 7 куќи во источна Кина, при што 2 загинале, а 4 се повредени. Згради се урнале доцна синоќа во градот Пенгџи во провинцијата Жинџијанг. Бројката на загинати од двата тропски циклона кои ги погодија делови од Источна Азија изминативе денови се искачи на повеќе од 50. Властите во Тајван велат дека тајфунот Морокот уби најмалку 15 лица и остави најмалку 55 други исчезнати кога го погоди островот во петокот. Локални официјални лица и сведоци велат дека стотици луѓе се затрупани при одронот на земјиштето во село во југоисточен Тајван. Армиски хеликоптери спасија околу 100 преживеани. Американскиот председател Барак Обама патува за Нью Хемпшир во одбрана на планот за здравствена заштита од интензивната опозиција. Обама ќе дискутира за предлозите за време на средбата со граѓаните во градот Портсмаут. Слични средби кои ги одржаа и законодавците од Демократската партија на председателот Обама беа прекинувани од гневни протестанти изминативе недели. Демонстрантите се против планот на председателот, вклучувајќи и можноста за владин план за здравствена заштита кој на пазарот ќе биде конкуренција на приватните провајдери. Демократите ги обвинија републиканските лидери дека стојат зад протестите со цел да се прекинат средбите со граѓаните и да ги заплашат законодавците. А во уреднички коментар во денешен USA Today, спикерот на парламентот Ненси Пелоси и демократскиот лидер Стени Хоер ги опишаа прекинувањата на средбите како неамерикански. Юнис Кенеди Шрајвер, сестра на починатиот американски председател Џон Ф. Кенеди и основачот на специјалните олимписки игри, почина на возраст од 88 години. Семејството вели дека Шрајвер умрела рано денеска во болница близу нејзиниот дом во крајбрежен град во Масачусетс. Шрајвер, која припаѓаше на моќна политичка династија, претрпела серија мозочни удари. Таа ја основала специјалната олимпијада во 1968, спортски настан за ментално болни лица кои сега се одржуваат во повеќе од 150 држави. Движењето било инспирирано делумно и од незината ментално болна сестра Розмари.
Организацијата во соопштение кажа дека Шрајвер го променила светот на подобро, како малкумина други во историјата. Семејството пак кажа дека нејзиниот живот ги научил што значи да се живее живот воден од верба, љубов и во служба на други. Нејзиниот брат, сенаторот Едвард Кенеди, кој беше водечки либерал во Конгресот од 1962 и сега се бори со рак на мозокот, кажа дека Шрајвер длабоко ја сватила лекцијата на кланот Кенеди, дека многу се очекува од оние на кои многу им е дадено. Председателот Барак Обама ја фалеше Шрајвер како исклучителна жена, која го научила светот дека никаква физичка или ментална бариера може да е пречка за моќта на човековиот дух. Кризата силно ги погоди американците по џебот и нивните планови за годишни одмори. Се бараат поевтини и покреативни решенија, како кампирање, например, дома. Кристин Ешли, нејзиниот сопруг Марк Шанахан и трите деца, како и многу американци, ги чувствуваат последиците на економската криза. Марк, кој работи во градежништвото, вели дека тоа значи повеќе време за работа, а помалку за забава со семејството. This winter was totally dead. So I was out there trying to hustle. Зимава бизнисот целосно запре. Барав нови клиенти, а летово ќе ми биде приоритет да продолжам да работам, во надежда дека ќе има заработувачка се до Божиќ. Но Марк и Кристин не се откажуваат од летниот одмор, само планираат да го минат поинаку од вообичаеното. Кристин, која работи како наставничка, вели дека рецесијата ги принудила да бидат инвентивни, особено кога станува збор за сместувањето. Кампуваме дома или поставуваме шатор над пријателите, соседи, бараме локација за кампување во близина. Мислам дека децата ќе го паметат ова лето како лето кога сме живееле во шатори. Од кампување во колеби па се до одседнување кај роднини, семејствата успеваат да најдат начини да ги намалат трошоците, а сепак да се забавуваат. Кога ќе стане премногу жешко и кога на децата ќе им здоде да играат дома или под шатори во дворот. Тие се развладуваат во еден од базените во соседството. Ваквите јавни базени станаа мощне посетени места за добра семејна забава во тешката економска ситуација. Утре во News Flash, храбрите жени на Авганистан. И тоа беше се за оваа емисија News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Лилица Китановска. Поздрав од Вашингтон и уште едно потсетување да поидете на нашата веб страница glasnaamerika.com за повеќе информации. До гледање.